Погледот од птичја перспектива на копно и морски пејзажи може да понуди реток поглед на некои од најоддалечените области на земјата. Не доближуваат до дивиот свет и ни даваат различни погледи на некои од најпознатите иконски места во светот. Овие впечатливи слики беа само неколку од победниците на неодамнешниот натпревар за видео и фотографирање со дрон, организиран од DJI, водечка компанија за дронови, и SkyPixel, една од најпопуларните онлайн платформи во светот за воздушни фотографии и видеографии. The competition was created Конкуренцијата беше создадена за навистина да ги помести границите на она што може да го сними видеографирањето и фотографијата со дрон. Дроновите како уметнички дела во голема мера еволуираат во текот на изминатите неколку години. It went from just, you know, niche drone Од љубителите на беспилотни летала сега гледаме фотографи како хоби, професионални филмаџии и луѓе кои ја сакаат технологијата. Еден од тие луѓе е Дейвид Залк, професионален видеограф и пилот на дрон, кој беше еден од победниците. Тој снимил видеоматеријали од планината Доломит во Италија со беспилотно летало или дрон наречен ФПВ, кое може да лета со поголема брзина и со поголем опсег на движење од обичните дронови. If you fly an FPV drone, Ако летате со такво беспилотно летало, ставите очила и имате рачна контрола над сѐ. Може да лета на начин на слободен стил и може да лета во секоја насока. Благодарение на технологијата на беспилотни летала, луѓето ширум светот можат да видат слики што инаку не можат да ги видат во својот живот.